Утре се играат надпреварите од 15-тото коло во втората фудбалска лига Исток. Во Штибрегалници ја пречекува екипата на Китго. Интересно е тоа што на овој надпревар фудбалската правда ќе ја делат 4 жени. Главната судика ќе биде Ирена Велевачковска од Прилеп, а асистенти нејзини се Билјана Миланова, Елена Илиевска, Соколеска и Ивонна Пројковска, сите од Скопје. Покрај овој надпревар уште се играат и Тиквеш против Слога, Осогово ќе игра против Победа Кожув, се среќава со Росоман, Плачковица ќе игра против Саса. Средбите се играат утре од 13 часот.